Денеска се потпиша кодексот за фер и демократски избори во општина Штип. На потпишувањето на кодексот не присуствуваше кандидатот за градоначалник од редовите на Интегра, Симон Поликарп. Кодексот се потпиша од страна на кандидатите за градоначалници од редовите на СДСМ, ВМРО, ДПМН и ЛДП Дом. Овој кодекс се потпишува секоја година, а председателот на ОИК Виктор Вацев истакна дека Поликарп дополнително треба да го потпише истиот. Кодексот за фер и демократски избори го потпишуваме секоја година, бидејќи кампањата, секоја политичка кампања која ќе се води, треба да биде фер, демократски и во духот на демократските принципи. Сите кандидати, најпрво сакам да им посакам успех и успешна и плодна кампања на сите кандидати и граѓаните на општина Штип да одберат тоа што е најдоброто за нив во моментот, да понудат најдобра програма кој колку може да понуди и да можеме да имаме мирни избори пред се и фер избори. И кандидатите за градоначалници меѓу себе си посакаа фер и демократски избори, а граѓаните да одлучат што е најдобро за нивниот град. Истовремено, сите истакнаа дека ќе се придржуваат до кодексот за изборната кампања да биде фер и демократска. Денеска во една опуштена, убава атмосфера, граѓанска, штипска атмосфера, потпишавме кодекс на однесување, кодекс кој што си го имаме вградено во нашите карактери, од самото раѓање во нашиот град. И очекувам преубави, мирни, демократски избори каде што по добрата програма ќе победи. Денеска декларативно дадовме заложба и подпишавме кодекс за фер и демократски избори. Јас се надевам дека престојната кампања ќе искористиме ние како активни чинители да изградиме довербата со нашите сограѓани, но и да биде тоа една борба на идеи, предлози, проекти за развој на нашиот град. Еве, ја користам оваа прилика да посакам една успешна кампања во која што на фер и на демократски начин ги презентираме нашите видувања и визии за развој на град Штип. Штип влегува во навистина демократска постапка за избор на градоначелник. Ке се надпреваруваат младоста, полна со енергија, амбицијата и искуството. Младоста, полна со енергија, може да биде непромислена. Амбицијата може да биде пресилна. Искуството со себе носи знаење, прагма, пракса, посветеност. Се надевам дека изборите ќе бидат твер, демократски. Од ОИК дополнително додадоа дека се е подготвено за почеток на изборната кампања од понеделник, а истовремено од тогаш започнуваат и обуките за избирачките одбори.